Една од најголемите текстилни фабрики на истокот, Палтекс од Делчево, која има околу 400 вработени, од вчера доби нови сопственици. Имено на берзата беше извршена трансакција на акциите од претходните сопственици на фирмата. Новите сопственици на Палтекс од вчера се Дамјанов од Делчево и Алекс од Кочани, кои уште при самото купување започнаа со подобрување на условите за работа и уредување на фабриката. Имено започнаа со реновирање на фасадата на зградата и го направија првиот договор за набавка на нови и попродуктивни машини за производство, се со цел да се зголеми продуктивноста, а со тоа и платите на вработените, изјавија за Канал Плус новите сопственици. Во разговор со нив, тие истакнаа дека нивниот план и мото ќе биде Палтекс заедно со нивните претходни компании Дамјанов и Алекс да бидат меѓу првите во државата во нивната бранша. Воедно ја искористија приликата да кажат дека поранешните вработени во Палтекс, кои поради било кои причини ја напуштиле работата, да дојдат на разговор за повторно вработување во Палтекс. Новите сопственици исто така истакнаа дека во иднина планираат да го зголемат производството и да вработат уште вработени. Инаку Палтекс работи висококвалитетни производи со најголемите брендови во Европа.